İlk oyunu verecek olan sevgili На evlatlarım. YouTube председателскиот кандидат Кемал Кылычдароулу, обраќајќи им се прв пат на гласачите, го изјавува својот левицки верски идентитет. Ваквите признанија се ретки во турската политика, бидејќи алевизмот трпеше со векови на предрасуди и дискриминација од мнозинството сунитски муслимани. It's a different interpretation of Islam than the Sunni understanding. Тоа е различно толкување на исламот од сунитското разбирање. Ритуалите се различни, интерпретацијата е различна, филозофијата е поинаква. Значи, тврдокорните сунити тоа го доживуваат како еретичко толкување. А левитите се молат во джемевис, наместо во джами, богослужејки се преку танц. За разлика од повеќето толкувања на исламот, нема одвојување на мажите и жените во молитвата, а жените не се обврзани да носат религиозни шами. А левитите постојано биле жртви на секташко насилство. Во 1993 година, религиозна толпа запали хотел во кој се одржуваше културен фестивал на алеви, каде што загинаа 37 лица. Насилството продолжува до ден денес. Селами Сариташ, шеф на истамбулскиот картал Джемеви, минатата година беше нападнат од секташка толпа. Тој го поздравува видеото на Кылычдароулу. Ова видео му донесе големо леснување на нашето општество. Барем сега дојде до точка луѓето поотворено да зборуваат за својот алевитски идентитет. Сакаме нашите деца да живеат во оваа земја безбедно, сакаме децата да живеат во оваа земја рамноправни. Но Кылычдароулу беше нападнат и упатен на закани на социјалните мрежи, обвинет за поделба на земјата. Председателот Реджеп Тајип Ердоган често прави слабо маскирани напади врз левицкиот идентитет на Кылычдароулу. До сега верскиот идентитет на Кылычдароулу нашироко се сметаше за изборен хендикеп кај многу гласачи. Сепак, додека тој раководи со сојузот на верски и националистички партии, некои наблюдувачи велат дека турското општество се менува. Тоа беше многу важно за земјата. Но во денешно време, ако го погледнете Милет и Тафак, опозициониот сојуз, знаете, исламистите и националистите, и секуларистите, и алевистите, и сунитите се сите заедно, тоа значи дека тоа не е премногу важно како што беше можеби пред 10 години. Видеото на Кылычдароулу се смета за политичко коцкање, но со повеќе од 100 милиони посети имаше влијание. На се поблиските избори останува нејасно дали коцката на Кылычдароулу ќе се исплати. Но без разлика дали ќе победи или не, некои наблюдувачи велат дека тој веќе го променил политичкиот пејсаж на земјата.